кој ќе дојде некој странец кај нас, првите два дена вака изгледа. По една недела ќе го видиш. Многу е забавно овде. Се научив и македонски да зборувам. Волим ракија. Овде има многу кафани. Не има многу кафани. Само кафани има. Шо се не можеш да видиш внатре? Некој локален ропак. Шопи е кафаната, е? Ама некој шопи е кафаната, е? Има луѓе изгорени за муфта. Кога ќе си фрлиш за колата, ме, море? Абе, не имам кола купено. Ако не немаш, фрли си. Кога си купиш, пак ќе си фрлиш. Ова фитјажето ново, а? Го немаш на киснато. Има луѓе што стално дават забелешки во кафаната. Чуве, баба, пивото тоцко. Осумбона тоцко. Како да не уште еднаш не идам тука? Има стални гости во кафаната. Шо кој ќе ги видиш, мислиш дека медитират. А ако ќе се начукат, одма почнува да провоцират. Шо е, ме? Шо ме гледаш така? Како? На кој ми ти како? На кој ти како, ме, море? Ела вам! Ела вам! Има многу љубов по кафаните. Стално се гушкат. Ево ми изгоре песната, еј, те сакам, брат, те почнува! Те почнува, ме! А има луѓе што се соживуваат со песните. Кафана е моја судбина. Има стари кафанџи што стално зборат за пиење. Прво ми донесува 10 со кроми. И му викам дај кило и пол бунарче. Бунарче ми направија и го стегнав то бунарчето најднаш уште пред кебапите и гибна. И викам после, шарски, шарски носи. Носење шарски, не знам колку имаш. И после тоа кој ги начукам сите, масло да ми тече од шарските. И после тоа викам донеси 4 кила бело. Има роспи изронати во суратот. Седат во некој ќош и цело време демнат. Дечка, дојди во ќе се заплатуваме малко? Таа си мисли дека е преуба во сурато кон Нинтендо. Личи како Голум од Господар на прстените. Има луѓе што дремат пред кафана. Абе брат, ти не чини ова со цигарите. Бубрезите ги фрливме. Имат луѓе што стално имат барање од музичарите. Ајде она ја, ти знаеш, врти се као тигар. Абе, ајде, кога ќе е моја тапесна, ајде. Ако седиш со нив, стално ти те терат нешто. Ајде, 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 и ќе се врти као. Што тоа е? Врти се као тигра. Обично овие пијаниците вакви се трудат да ја пратат музиката и секогаш каснат една строфа. Она плаче, оние не е за оние двоје среќе нема. Имаш чупиња така наречени лазарки. Ти дури јадиш и пиеш, тие тука играт. Има музичари шо сам цела музика ја прави. Пендоите имат многу безвезни имиња обично. Сани и Марина, дуо, Гоце и Орце. И сите останати музички термини во комбинација. Има певалка што е идол Благица Павловска. Илија море, Илија, душа во моја разнесенија. Певалките бавно пеат за пијаниците да може да разберат шо пеат. Љубовта наша заборавија. Певалките стално можат да направат од некоја забавна песна да направат народна. Ако сакаш да си кафанска певалка, мора да го поседуваш ова. А Чичко Милован сигурно во некој ќош си седи и си вели: дали со овие животиње ние ќе идемо во Европска Унија? Не верујем. Сигурно си подпевнува. Публиката секогаш е вклучена од страна на музичарите. Ке сега сите заедно. Познајуме сви. Крошари. Познајуме сви. Коробар. Има избеснати чупиња. Од капе сретно. Ја нема мила. Слушај. Моја мене опила. Слушај. Те сакам. Има многу клабери, рапери, металци. Шо кој ќе одат в кафана можеш да ги видиш. Црно муци. Има келнери што се облечени во амбиентот на кафаната. И негде при крајот може да се слушни: Леон, мамичка? Мамичка, Леон? Татко ти дава пари за да ги трошиш по кафани? Не, мама, само злушти се напи.